Денеска се собравме да изразиме почит кон паднатите херои и борци во Народноослободителната војна, кои токму на овој ден пред 80 години се кренаа на вооружена борба против бугарскиот фашистички окупатор. Токму на овој ден започнаа идеалите на македонската држава и тогаш со победата после ова востание се воспоставија темелите на македонската држава и македонскиот народ. Сведоци сме дека квислиншката влада на Република Македонија тотално ги разништа темелите на основците кои што беа поставени токму по востанието на 11 октомври 1941 година. Затоа и Левица одбива да учествува кон централните организирани од страна на владата прослави, затоа што тоа е едно големо лицемерие кое што владата го прави, затоа што секојдневно не само што ги негира придобивките од антифашистичката борба, туку и со промена на историјата на голема врата го рехабилитира фашизмот како во Македонија, така и на просторите на поранешна Југославија. Нема понатаму да дозволиме сето ова да помине нечујно. Апелираме до народот дека ова не е само празник за празнување, туку ова е ден како символ, како ден како предупредување за македонскиот народ да повторно се дигне и на овие локални избори повторно ја врати довербата кон своите херои, кон луѓето кои што се од него и да гласа за Левица на овие престојни локални избори. Токму на овие избори ќе отпочне нов отпор против оваа квислиншка влада и Левица во советите и во општините ќе почне отпор кој што нема да дозволи понатаму да се рушат основските темели на македонската држава. Смрт на фашизмот, слобода на народот. Смрт на фашизмот, слобода на народот!